Најголем дел од буџетот на Министерството за транспорт и врски ќе се троши за патишта, водоводи и канализации. За оваа намена се предвидени 4,4 милијарди денари, што претставува 83% од вкупниот буџет на Министерството. Со буџетот на Министерството за транспорт и врски планираме да обезбедиме високо ниво на реализација на капиталните инвестиции во делот на гасификацијата, железничката и комуналната инфраструктура, како и стамбената изградба. Несредената и некомплетна водоводна и канализациона инфраструктура е еден од најголемите општински проблеми, поради што наредната година тука ќе се инвестираат и најмногу пари. Преку изградба на водоводи и канализации во општините, со средства обезбедени преку Европската инвестициска банка, следната година инвестираме 438 милиони денари за изградба на водоводи и канализации. Исто така, преку КФВ банката дополнително инвестираме 227 милиони денари за унапредување на комуналната инфраструктура во државата. Меѓу останатото, проектирани се и 16 милиони денари за изработка на урбанистички планови за општини кои немаат доволно средства за оваа намена, а 150 милиони се предвидени и за изградба на брана на река Отиња во Штип.